Thank you.
tu imam 2 sata. It's easy to build walls. Anyone can do it. Just stick the objects, stones, bricks, cubes, chain links, on top of each other in a row, as high as desired. Walls offer security. They protect you from the bad things on the outside. The price paid for security is freedom for themselves. In order to remain safe from the outside, you must stay on the inside. Entrapped by fear, disguised as security. Segregating structures, built to keep people or things apart. And with each wall goes more freedom. These are the things from which walls are built. Bridges, on the other hand, are not easy. Connective structures, they bring people and things together. They require specific, high-level skill sets. Geometry, physics, design, geology, construction. Повеќе области. Се инволвирани во градењето мостови. За да се изгради мост, потребна е храброст. Мостовите носат отвореност и транспарентност. Врзнев се подпира на предокот. Охридскиот рамковен договор, спогодбата за добросуседски односи, пријателство и соработка, и спогодбата од Преспа, градот иднина на мостови, отвараат нови патишта и можности. Тоа е суштината на Преспанскиот форум за диалог. Your Excellencies, ladies and gentlemen, distinguished guests, it's my pleasure to, an honor, of course, to announce and moderate such an important panel, prestigious panel. Да меморирам вака важен панел, кој што е насловен Моја Преспа, местото од каде што дојдов вчера тука во Охрид и каде што требаше да се одржи овој форум. За жал, во Преспа стана жртва на влошените односи меѓу двете земји. Преспанскиот форум се одржува во Охрид, затоа што до 90-те години Преспа беше дел и од воена зона, каде што се судира три држави и местото не беше соодветно за градење на инфраструктура, затоа не можеме да дочекаме и пречекаме вакви важни гости. Меѓутоа, во саботата имав прекрасен ден, прослава на тригодишнината од подпишувањето на спогодбата од Преспа. Тоа беше забава одржена на плажата каде што која што ја посетував каде што како дете. Денес тоа место е платформа во која поврзува различни млади луѓе со нова енергија потребна за напредок на целиот регион. И ова го возможи Преспанската спогодба. Мојот сон од детството стана реалност. Јасно е од тука моето задоволство да бидам да модерирам со панел со архитектите на овој на оваа спогодба и кој што целосно го подпиша дадоа поддршка целосна на овој процес. Ке му дадам збор на председателот на владата на Република Македонија, но претходно имам едно прашање.
вие и господино Ципрас, работејќи на процесот на постигнување на оваа спогодба, станавте пријатели. Може ли да ни кажете каква е врската меѓу пријателството и политиката? Некои велат вистинско пријателство, други велат се ова е пријателство засновано на интерес. Јас навистина сум информиран за сите овие искуства од минатото и стереотипи дека не постојат вистински пријателства, туку постојат само интереси, посебно во политиката. Тоа што сакам да го кажам дека како би постигнале едно такво големо, огромно решение како што е Преспанскиот договор, ако не постои искрено пријателство. И затоа овде се поставуваат две важни прашања. Што е, ако не е пријателство, кога водите грижа за другата страна, за вашиот политички партнер со кој што разговарате и преговарате, водејќи грижа за неговите позиции, за како тоа тој ќе го објасни дома, пред својот народ, пред своите институции, можното решение и обратно. Тој политички партнер од другата страна води грижа за вас, за вашите позиции, како тоа ќе го објасните дома, кај вашиот народ и пред вашите институции. Што е ако не е пријателство, кога создавате една атмосфера за вака суштински проблеми кои што 30 години, 3 децени биле дзид помеѓу две соседни земји, ако не е создавање на атмосфера на искреност, на отвореност, со чувство дека оставате нешто многу подобро за младите генерации, за тие што доаѓаат после нас, поучени од горкото чувство на 30 години, кои што биле голема пречка и изгубени години за сегашни генерации. Така да стереотипите не се правило и кога одредени стереотипи ќе се скршат, од нив излегува така убава енергија, која што создава помеѓу државите огромно пријателство и партнерство, помеѓу народите чувство за меѓусебна поддршка и помагање, а помеѓу луѓето кои што разговараат и договараат вакви договори, веројатно пријателство кое што трае до крајот на животот, пренесено врз своите народи, кое што ќе трае до крајот на животот и ќе го користат многу и многу генерации. Но дозволете, ако може, да се обратам за да го отвориме по полека Преспа форумот. Дозволете да ги поздравам сите гости, почитувани пријатели, колеги, брат Алексис, почитувани амбасадори, почитувани присутни, представници на медиумите, почитувани граѓани, кои што не следите. Голема чест да ви посакам да добре дојде од ваков блескав момент. Тука сме после 3 години од случувањето на договорот од прес. 3 години од подпис кој направи историски пресврт во македонско-грчките односи и ја одблокира евроатланската интеграција на Северна Македонија. Среќен сум и горд што меѓу нас се дел од клучните луѓе кои со своите ангажмани и посветеност беа пресудни учесници во процесот на патот до прес. Многу е убава гледката на овкав голем број наши пријатели, кои беа гласни и храбри подржувачи на сите наши патешествија во оваа приказ. Ви благодарам од срце што верувавте во нас и во можноста да најдеме решение дури тогаш кога многумина велеа дека се изтрпени сите опции. Но еве денес, ние сме над. Денес Северна Македонија е равноправен дел од најмокниот сојуз во светот. Покажавме дека е можна промена. Од заробена држава станавме современ пример кој сите го нарекуваат успешна приказ.
во држава со авторитарни тенденции, со ускравена или никаква слобода на изразување и лимитирани медиумски слободи, нашата демократија се консолидираше и се унапредува со секој изминат ден. И еве денес, горд сум што низ Преспа форумот за дијалог создаваме и изразуваме нови демократски вредности. Од денешна перспектива, јас со полно право можам да кажам дека во решение на тридесетинското прашање со Грција употребивме методологија која до тогаш не беше позната. Они не одбеа проблем одеднаш и без булдожер дипломатија од трети страни почна да решава проблеми. Споро помеѓу Грција и тогашна Република Македонија беше преседан во политичката историја и за негова разврска беше необходно да се најде решение за кое не постоеше пример во политичката историја и во меѓународните односи. Беше потребно иновативно решение кое ќе излезе од рамката. И дојдовме до решение. Тогаш кога сите тврдеа дека тоа е невозможно. Ставивме крај на еден спор. Ставивме крај на повеќе годишни разлики што издигнаа ЦИП, кој ги отежнуваше пријателските односи меѓу соседите. Најважно, му дадовме на светот еден нов балкан, Европски. Балкан кој е прекажано и намери и капацитети да биде слободен, поврзан, еднакво вреден и еднакво важен дел од напредниот свет. Во време на големи глобални идеолошки пресврпници, радикализации и неизвестности, ние станаме испорачувачи на решенија и мир. Внесовме наш. Нема нешто што еден лидер би сакал повеќе да остави за себе, за својата земја. Почитувани, во мандатот ова влада има чест да објава повеќе добри вести. Една од најдобрите беше решението на спор помеѓу Северна Македонија и Грција. Бегнен беше моментот на 17 јуни во Преспа, кога заедно со Алексис вивнавме раце, соопшувајќи ги им добри вести на своите народи. Видов солзи кај многумина македонци и грци, и во нивици, и во отечество кој ден. Светле очите и на новинарите, и на политичарите, и на службениците. Денес знае дека вредеш. Денес изобираме плодовите од решениот спор. Конечно, ја комплетираме нашата лична карта во Обединетите нации. Сега имаме исклучително добри односи со Грција и сериозно подобрена билатерална соработка. Денес сме партнери и сојузници. Растат економските инвестиции. Бизнисите ни се работуваат како никогаш досега. А веќе имаме и одлуки за заеднички инвестиции во газоводни проекти, нафтени проекти, газоводни електрични централи и многу, многу други проекти. Со тоа ќе повеќе да зајаѓа регионалната стабилност и да се подигне развој на Западен Балкан. Како лидери на своите земји им должиме на граѓаните да ги решаваме проблемите, да го одржуваме мирот и да создаваме услови за развој и подобар живот на сите. За да се постигне ваков договор потребни беа верува дека проблемите може да се решат и јасна визија. Но потребни беа и издржливост и упорност. Договорот имаше за цел да го надмине минатото и спомнето со недоверба и на вистина да градиме заеднички идеи. Драги мои пријателки и пријатели, Балканот од секогаш бил регион со посебна интензивна динамика кон кого очите на меѓународната јавност никогаш го немале луксузот да бидат затворени. Предметот што го направи договорот од Преспа му даде друга насока и контекст на целиот регион. Договор означи крај на една ера и почеток на ново поглавје, како за двете држави, така
и за регионот пошироко. Кога соработката е конструктивна и во добра волја, мирот се појавува со некој природен след. Светот прифати дека и од Балканот може да дојде успешна приказка, која треба и може да има домино ефект и врз други отворени прашања во регионот, преку нејзината темелна вредност, а тоа е решение е можно кога за тоа има јасна волја. Јас и Алексис бевме целосно свесни дека ги ставаме на ризик нашите политички кариери. Политичките кариери не се збир од политички одлуки, што си ги пакувате за своето портфолио, за да си го носите со себе од избори до избори без ризик. Секогаш во зоната на политичката безбедност. Ние избравме да оставиме решение како траги за нас. Решение за нашите граѓани и за нашите општества, а не само за нас и за нашите политички партии. Иднина за нашите млади. Така Приспа треба да се има и кон сите актуелни и идни предизвици. Такви се лидерите на Европа. Што ќе беше Европа денеска, ако не беа лидерите, кои на политичката сцена излегуваа со политички потези за паметени? Што ќе беше, ако не беше живото политичко наследство, заради кое ние денеска ги уживаме плодовите на нивното визионерство? Балканот може. Балканот испорачува. Балканот е новата надежда на Европа. Балканот е Европа. Ние денеска, врз основа на нашето искуство од патот до Преспа и до договорот со Грција, слободно можеме да го кажеме тоа со потполно право. Ние сме Европа, било кога порано, никогаш повеќе. Ние сме Европа повеќе од кога било. Благодарам. Ви благодарам, премиер Заев. Сега ќе му дадеме збор на господинот Ципрас. Господине Ципрас, преспанскиот процес беше оформено многу придонесувачи. Вие знаете кој беше позади процесот во Берлин, Брисел, Вашингтон, па би сакал да ве запрашам кој стоја позади овој процес? Најпрво би сакал да им се заблагодарам на пријателот Зоран Заев за поканата да се наоѓам денес тука на првиот форум за диалог Преспа. Три години после, големиот чекор што го направивме заедно, еден голем чекор што го направивме не само за решавање на еден голем проблем меѓу две земји, ама еден чекор кој испраќа голема порака на сите земји на Балканот. Пред три години продолживме заедно. Зоран, се сеќавам. Ти ја украдов вратоврската тој ден. Ја имам и ја чувам во мојата фиока три години. Како еден од најбитните спомени на еден храбар и смел чекор, но и на едно стабилно пријателство меѓу нас. Сакам да им се заблагодарам на организаторите за овој, за оваа битна иницијатива и да одговорам на прашањето што ми го поставивте. Сметам дека е многу интересна. И сакам да одговорам не само гледајќи во минатото, но гледајќи во иднината. Првата причина поради која што стигнавме до овој договор е дека за тоа се бореа прогресивни политички сили, прогресивни политичари, кои што веруваме дека разликите меѓу државите можат и треба да се решаваат со заеднички прифатливи решенија и на мировен начин, што значи врз основа на меѓународното право. За нас решението не е спорот, не е војната, не се конфликтите, ниту ладната војна.
ниту воените врски, кои што се базираат на ладни врски. Бидејќи ако оставиш еден конфликт многу долго замрзнат, тогаш мразот се топи вообичаено, само со конфликти. Тоа е што го гледаме во многу земји од светот. И се случува постојано, континуирано. И тоа е разликата на прогресивните политичари од националистите политичари, кои што градат што е можно повисоки зидови меѓу народите. Но тоа е разликата, ако сакате, и меѓу конзервативните политичари, кои што ги оставаат зидовите како што се. Ги оставаат да се таму на местото каде што се. Може би некогаш ги бојат со различна боја и да отвораат врата за економијата и трговијата, но никогаш не се обидуваат да го турнат зидот заедно со соседот, бидејќи се плашат секогаш дека може би ќе падне зидот и ќе им ја уништи нивната политичка кариера. Ние како прогресивни политичари знаеме колку е тешко да се турнат зидовите, но станува полесно ако знаеш да градиш мостови со твојот сосед. Тоа успеавме заедно со Зоран, со Никола Димитров, со Никола Кодзијас. И тоа е едно големо достигнување за глобалниот мир и стабилност. Прво е дека сме прогресивни политичари, а втората причина поради која стигнавме до овој договор беше дека никогаш не сметавме, и одговарам директно на прашањето што ми го поставивте од модераторот, никогаш не сметавме дека овој проблем може да го решат некои други. Ако можеше да се реши, ќе го решија 30 години. Имавме многу топла поддршка од страна на Организацијата на Обединените Нации и на Метью Нимиц, на Меѓународната заедница, на Европската Унија и на Обединените Нации. Но никогаш не побаравме на друго место политичка волја за решение. И сакам да ве подсетам каде се наоѓавме во 2016-2017. Европска Унија одлучи да ги замрзне, да го замрзне проширувањето кон Балканот. И не го оменуваше својот став. Дури и кога во нашиот регион имаше бегалска криза после Втората светска војна. И кога земјите се наоѓа една спроти друга во менеджирањето на проблемот. Европската Унија, за жал, не го менуваше својот став. Ниту кога имаше една по друга политичка и етничка криза во земјите на Западен Балкан. А трети сили го зајакнуваа своето влијание, додека европското влијание се намалуваше во регионот на Балканот. Ние бевме тие што ги убедивме, што ја убедивме Европска Унија повторно да погледне во Западен Балкан и да ги одмрзне овие процеси. Ние земите на Балканот, како и ние како прогресивни политичари ја презедовме задачата за едно добро решение. Ние кажавме дека нема да прифатиме да се вратат земите од Балканот во конфликти и во национализам. И за жал сега гледаме дека и покрај овој голем напор се наоѓаме повторно во стагнација. Зборуваме компаративно со Европската Унија. И не, во стагнација и европската перспектива на Албанија. Затоа би сакал денеска да пратам една порака на пријателката Бугарија, држава Бугарија. Да ја охрабрам Бугарија да го направи големиот чекор. Знам многу добро колку е тешко да најдеш решенија и излези на чувствителни прашања. Но неопходно е Бугарија да го направи овој чекор заедно со Северна Македонија. И да се
реализира една посета, за да може да се отвори процесот. Необходно е Бугарија да испрати пораката дека е дел од Балканот на еднината, што може да го градиме само заедно, а не еден спроти друг. И паралелно сакам да испратам порака дека треба да се најде заедничко решение на прашањето за Косово, кој ќе се базира на меѓународното право, а далеку од национализмот. Да испратам ова порака на премиерот на Косово, на господинот Курти, еден прогресивен политичар, да продолжи диалогот меѓу Приштина и Белград со поддршката од сите нас. Само со суштински диалог и соработка можеме да ги заштитиме интересите на нашите народи. И се разбира, тоа е пораката кон мојот пријател Александар Вучич. Една од причините е слабостите на Европската Унија. Не е доволно Европска Унија да наоѓа нови методи, туку треба да ја унапреди нејзината меѓународна улога врз основа на меѓународното право, бидејќи ќе се наоѓа во ситуација на слабост во нејзиното соседство. Значи, одговорив на прашањето, кој го направи договорот, и веќе зборував за двете битни причини поради кои овој договор се оствари. Бидејќи сме прогресивни политичари и бидејќи верувавме во нашите можности. Третата причина, колку и да е смешна, има врска со нашата возраст. Јас и Зоран се наоѓавме на власт на нашите земји на возраст од 40 години. Значи, не интересира само сегашноста. Нормално воопшто не интересира минатото, но не интересира и днината. Каде ќе живеат наредните генерации, нашите деца? Големиот клуч, главниот клуч и третата причина е дека стигнавме до договорот бидејќи гледавме во иднината. Бидејќи не се однесува само на причините и разликите кои не разделуваат, туку темелите кои што ги поставува за една иднина која се базира на соработка и пријателство. Немаше да стигнеме до тука доколку не гледавме напред, а гледавме само назад. Народот на Северна Македонија, драги пријателки и драги пријатели, има направено оригинални чекори во овој правец и може би е разочаран од оно што се случува во последниот период. Знам дека е тешко, но верувам дека е необходно и покрај разочарувањата да не изгубиме надежта и да не ја загубиме довербата меѓу нас. Имплементацијата на договорот треба да продолжи доследно, особено со имињата на јавните субјекти и промената на школските книги. Единствениот пат за да продолжиме напред и да продолжиме да градиме доверба меѓу нас. И се разбира, ова е патот за да продолжи интеграцијата на Северна Македонија. Ова е најдобриот одговор на сите оние кои денес се непријатели на овој договор. И се однесува ова на националистичките сили кои не веруваа во овој договор и не веруваа дека може да дојдеме до вакви решенија. Ова се однесува на сите оние кои бараат можности за да не потурнат и кои не веруваат во оно што го изградивме досега. Не треба да им правиме услуга. Не треба да го избегнуваат имплементирањето на договорот за привремени користи и бенефити. Верувам дека треба да ги избегнеме тигрите и да успееме. Не смееме да оставиме секундарни прашања да го
пролонгираат имплементирањето на договорот. Затоа е многу важно. И Елада, Грција, ως прагматикός пилонас ирине, како вистински фактор на стабилност, поинтензивно да го следи и да продолжи со имплементацијата на договорот, со круцијални чекори, и да го организира оваа година вториот врховен совет за соработка, за да постојат многу нови договори, да го верификува, да ги верификува двата меморандуми и договорот што е отворен, и секако да продолжиме за трговските марки. Имаме многу, поминуваме низ еден многу битен период во Балканот. Како што ќе заминуваме од кризата со пандемијата, ќе се појавуваат нови предизвики кои ќе не враќаат назад, но не треба тоа да го дозволиме. Како што се има покажано во историјата, еднината на Европа зависи од еднината на Балканот. Затоа борбата што треба да продолжиме да ја даваме е борба за мир, за соработка и за перспектива, која што ја отвори договорот од Преспа. Една многу битна борба, која што треба да ја продолжиме. И сигурен сум дека ќе го продолжиме заедно. Со овие мисли би сакал да ви се заблагодарам за поканата и да ви кажам дека сум многу благодарен што сум тука денес. И да ви искажам мојата силна верба дека договорот е пример за други народи и други места, не само на Балканот, но на цел свет. Ви благодарам. Ви благодарам, господине Ципрас. Како новинар со 30 годишно искуство, ако ги проверам моите архиви, мислам дека едно име кое што ќе се појави постојано е тоа на господинот Нимиц. Тоа е личноста со најголема доверба од страна на новинарите кои што долго време го следат овој навистина долг процес. Господине Нимиц, на сите ни недостасувате. Овде, предпоставам дека веќе сте на онлайн врската. Вие ни се придружувате онлайн од Нјујорк. Вие разбирате, господине Ципрас, дека носителите на овој процес се господинот Ципрас и господинот Заев, самите тие двајца. Но би сакал да ве прашам колку важно беше за вас и за вашите напори инволвираноста на Обединетите нации, на дипломатијата на Европската Унија за целиот процес на интеграција. Ви благодарам многу. И би сакал да ви се извинам што не можам да бидам во Охрид лично, физички. Би сакал да кажам дека без преспанскиот договор и некои од аспектите, може би немаше да го имаме ова. Прво би зборувал дека преспанскиот договор е уникатен договор меѓу две соседни држави и тој покажува дека националистите, што ти може да покажат, извинувам, што може да се направи со добра вилја и тој би сакал да дојдеме до нова преспа, некој договор што е можно побрзо. Оние кои што го преговараа овој договор разбираат дека преговорите ќе одземат време и ќе бараат вистинска решителност и многу напори. Подпишувањето одзеде еден ден, а менувањето на јадници, документи, подпишување на вакви документи, формулари и така натаму, ова е нешто кое што бара многу време. И мислам дека е многу важно да се посочи дека сите овие документи беа подпишени со брзина и со решителност. Исто така треба да разбереме дека ова е еден многу чувствителен процес кој што бара време и според мене, како целина, овој процес беше многу поуспешен од колку што можеме да се надеваме. По три години од преспанскиот договор можеме да кажеме дека тој е позитивен пример
меѓу две соседни држави, не само во Балкан, туку и во светот, за решение, дека решение за долгорочни проблеми е на вистина можно. Овој договор меѓу Грција и Македонија, никој не изгуби со овој договор. Тоа е клучно и мислам дека создаде стратешко партнерство и отвори нови можности за регионот. We have to face the fact that there are many stress points in South Europe at the present time. This is a region of small and vulnerable states in a globalized world. This is a region of small and vulnerable states in a globalized world. That the world overall exhibits an increasing level of tension and substantial risks. The Balkan region for thousands of years was dominated and fought over by large and powerful states and empires, from ancient Macedonians and Romans to the great powers of the modern era. And given globalism, for the first time, far-off powerful states like China also have an ability to play a role in this region. To my mind, the critical challenge for Balkan states is this. How can these small and somewhat vulnerable independent states navigate successfully in an age of globalism that is dominated not only by great powers and ambitious regional powers, but also impacted by questionable non-state actors се повлијаени од недржавни чинители and Pfizer with their tremendous influence and importance. So let me suggest two priorities for leaders in the region. First, the most appropriate context of this forum is putting greater efforts on solving regional problems. Let me suggest we all take a moment to let our minds focus on a map of the region. Most of us know this map by heart. If I close my eyes, I can still see the region. In terms of geography, it does not change. That is the most important data point for thinking about foreign policy, especially in the Balkans. Nations are stuck where they are, adjacent to their present neighbors. That's why your first priority has to be to resolve regional problems yourselves, not waiting for them to get worse or for outsiders to come in and exploit them. The Prespa agreement is an example of what is possible between neighbors who face geographic reality. In Athens and Skopje, thoughtful people came to this conclusion that if one is going to live alongside a neighbor forever, then why not place the highest priority on creating a positive relationship? This is a conception that others in the region need to take to heart. An example is the present difference between North Macedonia and Bulgaria. It cries out for resolution based on this fundamental principle, namely that harmony in the neighborhood is a value of the highest importance. Но успехот на соседот е вредност од најголема значење. Според моето искуство, disputes over economics are ultimately settled by tariffs and economic adjustments. But disputes over matters of identity, споровите кои што се однесуваат на идентитетски прашања, никогаш нема да се решат, затоа што so what is needed first is to establish a calm and positive atmosphere, and second, to pursue a respectful dialogue within an accepted process to find formulations that satisfy both sides without stepping over red lines. They emphasize a respectful dialogue because listening to one's protagonist with respect and an open mind is necessary треба да се прави имајќи на ум имајќи го на ум се што е неопходно за постигнување на договор. Can these types of disputes be put to rest as we know from Prespa and remain at rest over future decades? In the context of not only finding solutions to regional disputes like that between Bulgaria and North Macedonia, the assistance of outsiders are often helpful. The European Union is an obvious example of a supportive interlocutor that has an important role in the region. My own country, the United States, has long been a constructive friend and cares greatly about security and economic growth in Southeast Europe. But I would make this important point. Settlements and differences in this region will be stronger and longer-lasting if they are accomplished largely by the parties themselves, talking face-to-face, rather than relying excessively on the involvement of outsiders. This is the point that Tsipras made a few minutes ago. The success of Prespa, to me, was due mainly to the fact that the two neighbors
at the highest level, worked out their differences directly. So my first priority is resolving regional problems yourself, and not waiting for outsiders to attempt to settle them for you or possibly exploit them to your detriment. My second priority is recognizing that small countries cannot go it alone in this fast-moving and troubled world. This is true everywhere, but particularly so in the Balkans. To be successful, small states need to integrate into the global community. And for all its risks and complexities, the optimal solution for the countries in the Western Balkans, in my view, continues to be total integration into the European Union and North Atlantic community. This is an unfinished process, and unfortunately it has slowed down. I am convinced that history will not be kind to those who are failing to complete the process of EU enlargement throughout this important part of the European continent. As realists, however, we have to recognize that present geopolitical realities have created some unfortunate obstacles in this process. Given this slowdown, efforts are being made to promote various forms of regional integration within the Western Balkans. To the extent these initiatives are consistent with the larger process directed at full EU integration, I think they should be encouraged. But if these regional initiatives are a subtle mechanism for delaying or avoiding the EU enlargement process, then I'm afraid they may turn out to be an unfortunate diversion. Over the long term, I firmly believe there is no alternative to pursuing the goal of full integration of Southeast Europe into the European Union and the North Atlantic European security system. Finally, recognizing that the process of European integration in Southeast Europe has slowed down, I urge national leaders to take advantage of this downtime to redouble their efforts to resolve regional disputes bilaterally, and also to pursue vigorously critical domestic priorities, and thus demonstrate their commitment to best practices on a global level. These domestic priorities, in my view, must include strengthening public administration, rooting out corruption, and upgrading substantially the level of education throughout Southeast Europe. Thank you very much for your attention. Thank you, Mr. President. Благодарам, господине Нимиц. И ве молам, останете со нас. Вие сте звезда, звездата вечерва. Ке има прашања за вас на крајот панелот. Северна Македонија е земја на повеќе јазици, религии. Како што беше потврдено со Охридскиот договор, ова е убаво, меѓутоа не е секогаш лесно да се одржи балансот. Господине Ахмети, вие бевте дел, важен дел и од процесот за постигање на спогодбата од Преспа. Каков предизвик постави процесот на постигнување на спогодбата од Преспа за меѓуетничките односи во земјата? Thank you. Прашам да ти ја претходиш мислите. Таам, претходиш мислите, панди. За сите пријатели на нашата држава. Дој филој претходи се кам на крак ту амбасадор Рикер. Качан ни момент. Беше еден миг, еден момент. Ќе ме бари пауштит ја шум да мала, се презоти Рикер Кападор ни ангажим да јаш законшум си амбасадор и што да баш која да Америка се надвам, пар пар мдил ден екви проблеми. Пор спадон фат. Пар пијаке тона, нука ритм, че ти курорзон, везоти Рикер, УМРУА за вен секретар штети, за во организувани визи на што за башкорат Америкас, ме Каркес, стадионш, ме Еленга, УН, Еленга, зоти Рикер, мир по не кам ни бехаме шум мале, нук јам шум и лум тур да бају во тиме на аероплане.
Lembër i përshtypje Zoti Riker, më thot, Ali, u kam thonë të gjithë funksionarëve të lartë këtu, dëgjoj një me vëmendje se ka një hall të madh Ali që ka ardhë me aeroplan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Halli ishte se vëndu në rrezikoshte nga përplasje të mëdha, nga erat që frynin nga lindja e largët, nga lindja e nesme, nga lindja e afër, me pamflete, me organizime. Halli ishte që vëndin e kishëm të ndarë, një pjesë kërkonte antarësim dhe përparim të vëndit në proceset euroatlantike, sepse kështu forcohësht e pacha, kështu forcohësht e bindja për ardhëmërim. Dhe kjo më bëri që unë të marrë guxim dhe për një moment të harroj atë të palum të ri, unë gjitha një ngrosi, edhe gjitha takimet që organizuan në ndri, gjitha një përkrahje të jash zakonshme, për të zidhë problemet. Por, edhe një misi të jash zakonshme, këte që ke biseduar me ne, bisedo edhe me partnerët tanë në Europë. Kështu që vizitat vazhdova në Berlin, nga Den Haag, Paris, në gjithë vendet skandinave, me qëllimin më të mirë që të ngërtojmë paqen, po mbi të gjitha ardhëmërin, dhe ky moment, me gjithë ta investimet i bëri, Washingtoni, Bruxelli, NATO, përse ne në proces kemi qenë gati 20 vjeçar për zgjidhjen dhe përmbylljen e këtij problemi, u arrit dhe duheshte bërë, mbase e përshëndes guximin e Zotit Zaev, Zotit Cipras, që ky epilog mori fund, dhe sot vëndi im dhe i Zotit Zoran Zaev është antar në NATO, ka forcu paqen, është forcu stabiliteti, jam forcu mardhanjet me fëqinjen, jam forcu mardhanjet një dis etnive në vëndin tonë. Kjo është arritur e jash zakonshme, e arritur historike, dhe historia kështu bëhet, historite më dha, kështu i kam bërë shtetet përparimtare, histori bërë i Gjermania, Franca me pajtimin e mos që ne duhet të vendosim si model këtu në rajonin e Balkanit për mbinë. Pse? A ishte e letë për Gjermanin dhe Francën që ta bajnë një pajtim të tim? Jo, sa qemi një, por ama ne Balkani përëndimor, a duhet ta bajnë dhe ta vendosin këtë standart dhe këtë shembul kaq të mirë për popuj ta, sigurisht duhet ta bajnë, po duhet guxim. Dhe për të ndërtuar ardhëmëri dhe siguri, duhet patur edhe bushtetas edhe guxim. Dhe kjo duhet bërë. Duhet bërë për gjeneratat që vinë, sepse me hasmëri shekullore nuk e ecet përpara. Dhe unë këtu që flas, unë kam zë rreshtrat e familjarëve të mi, të djegur, të shkrumuar, të zi përpara oborrit të shtëpisë që më janë ndjerë. Por ama, po të hakmerën, a do i lumëtëroj ata, a do i gëzoj ata, jo asës, a do a zbres, a do a ullë dhimbjen, jo s'u a ullë dhimbjen, pare, cilë është zhimbja më mirë. Sigurisht pajtimi dhe afërimi i rajoni, rajoni integruar në NATO dhe në bashkimin Europian, dhe të ndosim standart, sepse kështu mund të ecim përpara, kështu mund të funksionoj shtetet tona, kështu ndërtohet ardhëmëri e sigur, në takimin me Zotin Lajçak e lupa, të mbyllim dhërimën e zezë në Europë, Balkani është Europë,
А делуют парвете Европы со Шмездел. Средноземье то постой бина на первите европейские. Европа от этот парк а Мездел там дюлин пикане зис, времене зис. Корень от Средноземья. Сепсе, като на като врим то зис. И тер крими. Ashtë i grumbulluar nga të gjitha vëndet e Europës. Dhe këtu e kanë strehimin, sepse kriminalet nuk kanë etni. Ata funksionojnë si shoqëri shumë funksionale multietnike. Gjenë gjuhë të përbashkët dhe i dinë të gjuhët, të gjitha gjuhët e njëri tjetër. Kështu mund të na funksionojnë shtetet më të mirë, kështu mund të na funksionojnë ligji, kështu mund të na funksionojnë të sundoj ligji. Dhe ne nuk duam. A zë tjetër, kemi pjesë Europës dhe të implementojnë dhe zbatojnë standartet europiane. Falemderi shumë për. Falemderi të të Ahmeti. Еден од најконтроверзните работи или настани се случи во собранието. Со нас е господинот Джафери. Бене, а? Добар, добро, добро. Дали беше тоа? Благодарам, Борјан. Фалендери шум. Благодарам, Борјан. Здомен че пајтовам се... Се согласувам. Плотсиште дрејт кур констатони се кувенди и ште венди ку... беше местото каде што... Пондони сфидат ме трансишме гјати процеси цире не кишни пропара си резултати Марвески што ариту на договорот постигнат предходно во Преспа помеѓу нашите лидери. Dhe qka është më karakteristike për këtë qështje është fakti se gjitha e sfide, gjitha e ndodhin do të parasyve të këtarve tanë dhe para opinionit të gjërë i pret poshiroka të jamës rajon dhe në kontarë. Kër flasim për kuvendin dhe sfidat, besoj që asë kush nga ne nuk duhet me haru di momentet ky që që shënojnë punën parlamentare dhe ndodhit parlamentare si dy momente më të zymta të cilat shpresoj se janë leksion i mësuar i cili nuk dhëtë përsërit e kur për njëherëzi janë data të cilat lanë njëllat pale jueshme në rritjen zhvillimin dhe maturin demokratike të Republikës Maqedonisë dhe Rut. Kër flasë për të dy data, kam fjallën për 24 djetor 2012 dhe kam fjallën për 27 april 2017 si di momente për cilët duhet mi haruar kur, por bëmendja jonë duhet jetë dhe vëmendja jo në duhet tjetë për para dhe për kërme. I nashtë nadëgjë i treba da se svërtat kon i dinë. Për të të kalu këta sfida, zdo mend se momentet kyqe, para prakisht duhet gjatë fëtotësi, të cilën besoj që gjithë ne e patëm reflektuar edhe në atë situatë, në veçantë i në 27 april, duhet menqurijet gjithëve, lërë pëmësi për atë se qëfar kahje e cilë. Në më gjitha duhe vëmënet politik për të hapër vend dialogut politik, debatit me zveti, dhe pse jo pajtimit mes subjekteve politike dhe profesuzve tyre për të hapë mundësi që të hecim për para dhe të bëjmë hapin e parë nga pika zero në cilën gjindeshim dhe një atë moment. Marveshe e Prespës ishte pikrisht. Prespaskjo dogovor beshe tokë mu toa. Toa beshe nashë të vizhenje od nulta toshkata. Këtë rritim mendoj që zash një vizion të saj se qka ishin sfidat për parlamentit dhe mendojoni që si vazhdim baje dhe fjalimin tim modest. Për këtë rast drejtojmë të opinioni i dashur kryetar Gjeverisë Republikës Maqedonisë Zotë Zaev, ndëruar ministri punëve të jashtme, ministra, dashur miq, nga do që jeni këtu prezent sonde, dashur qytetar Republikës Maqedonisë Zotë Zaev,
Форуми и Преспас предиалог, јо расишт, да чувајте Преспас, да јо расишт бајат мук ту на оху. То ди венде, кан символик, то ду прнет ги. Ништете и вогли ме проблемете на за Балканите, сепсе ктуа што бетонуар коезион и јо дретни, поради шо чирор прадмари евроатлантике ме продукт конкрет со прекшу. Para se ditës, pacja dhe reaksimi mardhënjën dretnike në planin e brendshëm, nërsa në planin e jashtëm, sot Republika e Grecisë, jo vetëm që nuk është penges për përparimin të orë, por e mbështet plëqishëm dhe në mënyrë aktive rrugën integruese të Maqedonisë së Veriut. Edhe ideja e këtij forumi është se Maqedonia e Veriut, jo vetëm në mënyrë deklarative, por edhe praktike, ka arsye të konsideroj vetën faktor stabiliteti në rajon. Me ndihmën e bashkimit evropian të shtetën e bashkuarat Amerikës, por arriti të gjejë forcë në vete për mbyllin e dy konteste të mëdha që në shoqëronin që nga pavarësia, atë të raporteve ndër etnike për mes marveshës së Ohrit dhe atë të Prespës që mbylli kontestin e themit me Greqinë. Kontesti që në moment të caktuara duke aqë i pate i kaluëshë, por marveshje e Prespës ose, si që mund edhe të tuhet, marveshje e mundësive, tregoj se ne kemi qenë të gatshëm për bashkëpunim konstruktiv me Kinën dhe po ashtu të gatshëm për integrim euroatlantik. Kjo marveshje vullosi shtetësinë e vendit në kombet e bashkuara dhe mundësoj antarësimin e plot vendit në aljansën NATO, ku sot krahas 29 flamurive, valon edhe flamuri Republikës Maqedonisë së Veriut, dhe ne jemi kontribues në sigurimin e të sigurimit të përbashkët, të stabilitetit dhe sigurisë rajonale dhe globale dhe një herësi, imbrojmë vlerat demokratike të botës përëndimore moderne të cilat indajnë në miljard njërës në botë. Rezultatët e marveshjes së Prespës janë të dukshëm në shumë aspekt, në aspekti politik, ekonomik, në të gjitha fushat që i përfshinë, në infrastrukturë dhe energjetikë, por unë në cilësinë e kryetarit Kuvendit Republikës Maqedonisë së Veriut, do të flasë për nxitjen e bashkëpunimit parlamentar dhe për parësitë që i ka diplomacia parlamentare si mënyrë për zhvillimin dhe thellimin e bashkëpunimit dhe e njëjti filloi të intensifikohet dhe të hapet dyert e duhura si rezultat të kësaj marrëveshje. Kuvendi, si institucioni ligjvënës, gjatë gjithë periudhës së ndërtimit të politikave të mira fëqinsore dhe rajonale, e dha kontributin e vetë për pas rezervë që të aprovohet korniza ligjore në suazë të se cilës dhe të mësohet të zhvillim për të qeni dobishë për shoqërinë dhe qytetarët ta. Respektimi i sovranitetit, integritetit teritorial dhe pavarësisë së plot politike, si disa nga pikat kyqe të marrëveshjes së Prespës, janë piknisja mbi të cilën zhvillohet bashkëpunimi i ngushtë bilateral për një rajon të paqes në Evropën jugëlindore, të zhvilluar dhe me prosperitet për qytetarët. Një herazi e promovojmë definimin e bashkëpunimit në nivel të gjerë në kontekst organizatave dhe institucioneve ndërkombëtare, multilaterale dhe rajonale, si që janë Kombet e Bashkuara ose BE-a, Këshilli dhe Komisioni i Unionit Evropian. Të dashur miq, edhe marrëveshja e Ohrit, si një instrument efikas për demokratizimin e vendit, duke e ruajtur balancën drejtnike me marrjen e vendimeve politike me konsenzus, edhe marrëveshja e Prespës që e zhbllokoi rrugën e hapërimit drejt integrimeve euroatlantike, si një synim i gjithë shoqërisë në Maqedoninë e Veriut, në praktikë u dëshmuan si modele të suksesshme që mund të përvetësohen dhe zbatohen nga shtete tjera, sidomos ato të rajonit, të cilat kanë probleme ndërtetnike të afërta. Janë modele se si mund të eliminojmë dyshimet dhe mungesën e besimit ndër ne dhe bashkë të kontribuojmë në zhvillimin e shteteve tona dhe rajonit. Shpresoj se edhe marrëveshja e nënshkruar me Republikën e Bullgarisë për miqësi, fëqinësi të mirë dhe bashkëpunim do të jetë
едни модели ктил да се шпети на рефлективни позитив на Република с Булгарис, да тунцовете на конференция е па Андрче Веритаре, Република Мачени Северни от Башкими Европян, да тушеной да хапен е негоциател е парантарсим и тото прафутишен на фамилия на Европяне, а ти кое лекеми вени. Тендеруар праниш, нук дуат изясно шум, ветом доеме контрибютин тим модест на кът форум да респектува тексой, се нук е кеми пасур лет аспа, por por existon toleranța, dășira për pace, prosperitet, vullneti, gatëshmëria për kompromis e si të mos guximi politik dhe përgjithësia për armërinë e vendit të rinisë të orë, atëherë nuk ka problem, apo mos marrëveshje që nuk mund të zgjidhet. Kam derin, falenderoj për mundësin që të drejtojnë këtë forum. Falenderit. Ви благодарам, господине Джафери. Процесот на преспанскиот договор беше тесно следен од американската дипломатија. Овде заедно со нас имаме некого кој што е многу добро запознаен како со минатото, така и со сегашноста на регионот. Господинот Филип Рикер. Господин Рикер, дали би можеле да ни кажете нешто за наследството на преспанскиот договор? Дали преспанскиот договор има потенцијал да ги постави стандардите за разрешување на други спорови во регионот. Thank you, Borjan. Ти благодарам, Борјан. It's truly a pleasure to Навистина ми е задоволство back here што сум повторно овде во преубавиот обид, како додека го гледаме за еди сонцето, во група од такви истакнати What a setting this is, as this year we observe the 20th anniversary of the Oak Ridge Framework Agreement and recognize that agreement is important to North Macedonia's progress and where it is today. I believe we are all keenly aware that some of the most important things, some of the things that leave the most enduring and positive impacts are often the hardest things to do. The Prespa agreement took concerted diplomatic courage from leaders of North Macedonia and Greece, including friends here. When we reflect on its legacy, even as that legacy continues to evolve, what stands out to me, and to so many Americans, is that Prespa set a standard for the rest of the region, indeed, for the broader world, and how to resolve peacefully outstanding conflicts through dialogue, and confirm to us all that leaders of the Western Balkans were up to the challenge. That future-minded thinking opened the door to NATO and the United States. I personally was proud to welcome North Macedonia into the alliance early last year. The Prespa agreement has already brought concrete benefits to both North Macedonia and Greece, ushering North Macedonia into history's most successful alliance, reaffirming Greece's commitment to the Western Balkans, and furthering our shared goal of moving North Macedonia closer to EU membership. Building on that achievement and moving towards further European integration has not been easy, and the work here is definitely not yet complete. But it is important to recognize the role this country is playing in furthering progress, not just in this region, but more broadly in Europe and across the transatlantic community. The United States of America remains intently focused on the Western Balkans as a linchpin of our vision of a Europe whole, free, and at peace. Our new Western Balkans Sanctions Executive Order helps reinforce that goal by promoting accountability, encouraging progress toward effective and democratic governance, incorporating important regional developments such as the Prespa Agreement, and recognizing that the full integration into transatlantic institutions is what we desire and expect. And to dissuading actors who seek to undermine this progress. I'm reminded very much of what one
diplomatic colleague told me once about the Balkans. It's a region that produces more history than it can consume. But indeed, history provides us context. History can't be changed, but it can help us learn and can change the future. But geography is for real, a reality. I'm very much reminded of what a United States senator said to me here in 1999. He said, Phil, what happens here matters. That senator was Joe Biden. The Prespa agreement has improved collaboration on energy, on defense, and on trade between Greece and North Macedonia. We are particularly pleased to see steady progress on the natural gas interconnector, which would allow North Macedonia to import natural gas from global suppliers, including from the United States. This interconnector will not only bring greater flexibility and energy security to the entire region, it will quicken the region's transition from lignite and bring it closer to meeting carbon reduction goals, clearly in line with President Biden's climate goals about raising ambition and looking for new opportunities. North Macedonia has demonstrated leadership in the defense arena. We recognize the NATO alliance faces a range of 21st century threats, including from Russia, as outlined in the NATO 2030 agenda, adopted at the NATO summit just 2 weeks ago, where President Biden sat at the same table with Prime Minister Zaev. As NATO's newest member, North Macedonia welcomed NATO allies and partners to the Krivolak training area for an impressive Decisive Strike 21 exercise in May. Despite the challenges of executing such an event during a global pandemic, and North Macedonia's defense cooperation with Greece, which assists in air policing missions over North Macedonia, is a powerful symbol of how the Prespa agreement has bolstered the entire region's stability. Agreements like Prespa, membership in NATO, and eventual membership in the EU lend the stability that foreign investors look for when considering where to invest. But beyond foreign investors, as Prime Minister Zaev likes to say, Prespa has benefited everyday citizens too. More Greek companies are investing in North Macedonia, participating in upcoming renewable energy auctions, putting forth proposals to link the country's energy markets, and investing in new manufacturing plants, all of which benefit North Macedonia in terms of job creation and knock-on benefits to consumers. As the participants here on this stage and in this audience demonstrate and attest, the international community recognizes the significant progress North Macedonia has made and the courage it has taken to achieve solutions to the challenges this country has faced. Much remains to be done. The opening of EU accession talks is the beginning of a process that will require continued determination and commitment. We, President Biden, Secretary of State Blinken, we, the United States, are confident that North Macedonia can and will do all it takes, sustaining the pace of reform, strengthening the rule of law, rooting out corruption, increasing transparency, to guarantee a peaceful and prosperous future for its people, and to anchor the stability of this region. President Biden has said many times the United States is back, but we haven't left here. We're very much part of this region. Please know that the United States will continue to stand by you as a partner, as an ally, and as a friend. Thank you. Ви благодарам, господине Рикер.
Овде со нас ја имаме госпоѓата Могерини на интернет врска. Госпоѓо Могерини, ја разбирам многу вашата тешка позиција, но ќе ја потсетам за она што кажавте пред 3 години, дека преспанскиот договор може, со него може да се гордеат сите европејци и дека тој треба да бе пример за другите во регионот. Сега, откако се што се случи, се случи, кои се, што би рекле по вашата изјава? First of all, let me thank you all for organizing this. It's great to see you, even if only at distance. I am sure that all friends there, starting with Zoran and Alexis, know how sorry I feel I cannot be physically with you now. But it's a great emotion to see you all there and great memories coming back again. And this is a perfect start for me to say. I would repeat that sentence again and again, not only today, but I'm sure I would say the same years from now. And let me say that I remain convinced that the Prespa agreement made not only myself, but all colleagues in the European Union, and across the Atlantic, as you just heard, proud, but also, I think, was a great inspiration for the region. Why? Because, as both Zoran and Alexis said, the agreement showed that, first of all, no problem is irresolvable. Every issue, every disagreement, every dispute, any of them, has a solution. What is required is leadership, courage, determination, respect, which is something that is very much needed these times, I think also in the region, and the capacity, as both Zoran and Alexis mentioned, to look ahead and to worry more about the way in which you can deliver as a leader a sustainable way forward for your people and the region, rather than the next step in your electoral career. We all knew there were risks, we all knew that it was difficult. It is always difficult, but it is always possible. And I think the Prespa agreement was a great example from the region that, yes, the Balkans can deliver, and they did deliver, and that with the support of the European Union and the international community, even the most impossible things can happen. My favorite quote is Nelson Mandela's one, it always seems impossible until it's done, and it was the case. In the case of the Prespa agreement. So I remain confident that the inspiration, the lesson that Prespa has given to all of us, I think, will continue to plant its seeds. At times, now I'm not in a difficult position. Actually, I might be in an easier position than others on that stage. At times, I have regretted that not everybody was as inspired as they could have been. By the steps that were courageously taken with the Prespa agreement. I think that inside the European Union sometimes we need to do a little bit more in terms of courage, determination and vision. And I am still convinced that this is a source of inspiration for other disputes and unresolved for the moment issues in the region and also for relations in the region overall. But let me say another thing that I hear less and less in this time. And I am deeply convinced it is still very much in the interest of the European Union. And that is that that step that allowed, I believe, well, not only North Macedonia to enter the NATO family, but also allowed the way towards membership to the European Union to be opened. Let me mention here very clearly, and this will be no surprise for anybody that knows me a little bit, and that's many people down there. I'm still convinced that having the entire Western Balkans inside the European Union is a strategic interest of the European Union. And the sooner we do it, the better. Because the Balkans have shown that they can deliver. It is a regional interest in terms of security, in terms of economy, in terms of infrastructures. In terms of democracy and rule of law, with all the reforms package that go with that. And it is not enlargement anymore. My plea would be this. Let's stop calling it enlargement. Let's start calling it unification, because this is what it's about. It's unification of the European continent, and it's for the first time
after the very beginning of the European integration process, quite some decades ago. It would be for the first time a new membership that would be linked to reconciliation in a post-conflict area. So it has a symbolism and it has a political value and it has a strategic and security interest that cannot be underestimated. And I really hope that inside the European Union, the same determination, courage and vision that Alexis and Zoran showed exactly 3 years ago with the Prespa agreement will be shown also by the European leaders now. So now, in the months to come, in the years to come, but not too late. We cannot wait too much, I think. So let me wish the region all the best. Let me also say that I was very proud not only to see the European Union, the international community, the United States, the United Nations coming together, but I was extremely proud to see the region coming together to support this agreement. I will always remember the meeting we had with the six all together where we were sharing somehow the need to create an accompanying framework at the regional level for this agreement. I believe that this could be done also for other agreements to come in the region, equally strategically important. I think the region has the potential to come together, even if from time to time it derails. But the good thing of the Balkans is that it has an inner energy and an inner wisdom that at the latest moment possible comes out and shows the world that anything is possible for the better, not for the worse. It's something that, as an Italian, I share with the region. I think we have the same DNA. And I think that the Prespa agreement will not be the last positive example that the region will offer Europe and the world. I'm confident about that. And I hope I will also be confident, be able to be confident in the wisdom of my fellow European Union friends and former colleagues, especially in some member states, to move forward with what is a strategic interest of the European Union itself, not only of the region. But thank you very much for having me, even if only at distance. Looking very much forward to seeing you, hopefully at the next edition of the forum, or even before that, if we will be able to meet soon. And I wish you all a great continuation of this forum, and congratulations for the initiative, because I think it is really extremely important. And by the way, just the last words, as director of the College of Europe now, try to encourage as many students as possible to come to mix, to mingle with their fellow colleagues of the European Union member states. Thank you very much, and have a good continuation of the evening. Ви благодарам много и с нетърпение очаквам да го видам продължението на останокот. Ви благодарам, господине Могерини. Заедно со нас го имаме еден од важните играчи кои што ја направија успешна приказната со преспанскиот договор. Тоа е подпредседателот на владата Никола Димитров. Господине Димитров, што беше тоа што ја засили вашата енергија за време на процесот? Дали беше процесот на започнување на преговорите за членство во ЕУ? Па, од оваа гледна точка, ние успеавме да дојдеме до НАТО членство, но важен дел од приказната која што доведе до Преспа недостасува, а тоа се преговорите за членство. Дали сметате дека би биле во можност да ги вложите истите напори кога би знаеле дека почетокот на преговорите би се одложил, тешко ми е да го кажам ова, за во доглед на иднина би сакал да ве прашам и знам дека вие имавте многу епизоди кои што ги памтите добро за време на преспанскиот процес. Дали би можеле да споделите некоја анекдота со нас за овој процес кој што би можел да илуструира суштината на преспанскиот договор? Многу е ризично, благодарам на прашањето. Голема чест е да се биде тука. Да се биде при крај кога имате 10 панелисти. И мислам дека ќе имаме предизвик со трпењето на публиката, од друга страна имаме инспиративна публика и која ставите политичар во оваа публика имате ризик. Јас ќе бидам телеграфски. Мислам дека бројот на панелистите на некој начин кажа колку голем успех е преспанскиот договор. Да не беше успех, сигурно ќе имаме многу помалку говорници. Мислам дека ќе почнам со соучуство до еден мој преходен соговорник од грчка страна, Адамантиос Василакис,
кој дедовиве почина со сочувствува до неговата сопруга и до семејството и до воопшто до до Гарција. И со време на сакам да го поздравам другиот соговорник, бидејќи како министри тогаш за надворешни работи решивме со Ризик да го подигнеме нивото на преговорите директно. Да ги водиме тие разговори, а не преку посебни представници, првичниот министер Никос Коцијас. И мислам дека ќе беше ово, тој не може да биде тука со нас. Мислам дека ќе беше комплетен сликата ако беше тука и другиот подписник на преспанскиот договор. Со Никос имавме разни епизоди. Почнувавме многу често со ова беше се пред ковид. Така што средните не почнуваа со традиционално гушкање и бакнување од три пати, за да имаме среќа. Меѓутоа, многу често ни завршува со лутина и викање. Дури медиаторот Метио Нимиц има искуство да биде предмет на такво однесување. Морам да кажам повеќе од Никос, отколку од мене. Иако и јас имав една таква ситуација. Денеска со лидерите што сето ова го возможија, со Алексис и со Зоран, го спомнавме Сунио, каде што е сместена грчката митологија, зошто Егејското море е Егејско. Бидејќи кога кралот Егеј видел дека доаѓа бродот со црни едра, мислејќи дека неговиот син загинал, се фрлил во морето и така е Егејско море. Му предложив на Коцијас, ако немаме прогрес овде, мислам дека е време да се фрлиме и ние од Сунио. Тој рече, Никола, внимава, јас сум многу добар пливач, иако вака изгледам. Две сериозни поенти. Одговорот на вашето прашање ќе биде последната. Првото ќе кажам нешто што го кажа во Делфи, во присуство на тогаш премиерот Ципрас. Мислам дека тоа што тој го направи за Грција, ја направи Грција поголема, без притоа да ја смени територијата. Бидејќи како се однесувате со вашите соседи, говори многу за тоа колку голема земја сте. Мислам дека Грција доби нов сојузник, но и порасна во смисла на својата улога во овој регион, во Европа и вкупно историски гледано. Со преспанскиот договор ние направиме, бидејќи ова не мораше, не беше неизбежно, се случи заради лидерство и е направено од лидерство. Нити притисок од надвор ќе донесеше договор без ова лидерство, а и немаше кој знае каков притисок. И втората поента во вашето прашање. Преспанскиот договор за мене е за окружување на нашата државност, која што беше на некој начин незавршена приказна во светското семејство Обединетите нации, каде не нарекуваа поранешна Југословенска република Македонија и каде имавме со резолуции на Советот за безбедност обрска ова да го надминеме. Тоа го заокружи прашањето на нашата државност, тоа е едно, овозможи членство во НАТО, добивме од своите соседи, на кои што гледавме како на произведувачи на проблеми, пријатели и сојузници, и конечно, мислевме, бидејќи изгубивме генерација токму заради овој проблем, чекајќи пред вратите на Европската Унија, дека Европската Унија ќе ги отвори вратите. Меѓутоа, тоа не зависи само од нас, ние направивме се што можеме. Сега е време, оние големи зборови што ги доби преспанскиот договор, како инспирација за регионот, како голем успех на Европа, како триумф на дипломатијата, да се преточат во конкретни чекори, затоа што Европската Унија ќе прати порака не само на нашите две држави, туку и на целиот регион, дали вреди да се инвестира политички капитал кога се подпирате на европските ветувања.
Многу често слушавме, вие испорачате, ние ќе испорачаме. Ние испорачавме, одговорноста Европската Унија да испорача, без разлика што е тоа еден сложен организам од 27 земји членки, меѓутоа мора да најде начин да испорача, бидејќи опасно е кога зборовите ќе останат празни. Благодарам. Minister Osmani, there are many conferences, forums around the region. So, as organizer, what's the aim? Minister Osmani, која е дополнителната додадената вредност? Thank you so much. Let me first warmly welcome you all to this event here in Ohrid. By the way, Ohrid and Struga are known as the pearl of the Balkans, and not only because of their beauty, but because of their uniqueness and multidimensional nature that sort of reflect everything that the region entails. But there is a symbolism behind the reason why we have gathered tonight in Ohrid. It was here that 20 years ago the historic Ohrid Framework Agreement was signed. Today is it assessed as the most successful internationally mediated peace agreement in the territory of ex-Yugoslavia. An agreement that set forth the frame to build the functional multi-ethnic democracy that we are so proud of today. That set new standard, but also paved the way for the two other agreements that came later. One signed also on the shores of another lake, this is the Prespa agreement, but last but not least, the friendship treaty with Bulgaria. The first one brought internal cohesion, and the two others opened new chapter of opportunities with our neighbors. I think that the three agreements are milestones of the modern democratic state of Republic of North Macedonia, the milestone of our unique and authentic story that we want to share with the world tonight, and the inspiration behind establishing this platform, which aim is to promote reconciliation, to promote political dialogue and cooperation. But also from this short historic distance, I think that the results give us the right to conclude that the three agreements are also a roadmap for the region, showing the direction how the region to achieve the strategically set goals of EU and NATO membership, but also to relieve us from the term Balkanization, which is a pejorative word for the regions, synonymous with quarrels, with discords and misunderstanding, imposed as much as by geography as by the historic circumstances. I think that we as generation are proud that we are creating history itself, instead of being prisoner of history, which is a result of combined circumstances of 100 years ago. And generation which did not allow to be prisoner of fate, but to have the freedom to decide. And this is, of course, it has a price. It is costly. It requires commitment, it requires sacrifice, it requires courage, but most importantly, it requires clear vision for the future. And this is what all the Prespa Forum for Dialogue is about. In the name of these principles, we signed the three agreements out of which none, and this is important, none emerged as arrogant winner or as humiliated loser, but everyone got something worth preserving, whether it's pride or dignity, but most importantly, peace, stability, prospect for the future. And with the commitment of this statement here, but also with the indispensable support of Euro-American friends that honored us tonight with their presence, and most importantly, with the support of our citizens who had confidence in our vision
We signed the three agreements that made the pillars of this new authentic story that we want to share with the world tonight. And is everyone happy? Certainly is not. And we do respect the different opinions, and we understand the different opinions, but we will not stop convincing everyone that the region needs to replace trade and hatred and misunderstanding with friendship, with reconciliation, with trust. In the name of better future, and again I would say Prespa Forum for Dialogue is all about. And someone of course would ask a question: if you have signed already the agreement, why there is a need to establish this platform? And my answer would be, of course, yes, you're right, it's important. Well, the most important step is to sign the agreement, but it's not sufficient to achieve the goals, and there are several reasons for that. One is that the wounds of history have left deep scars that, of course, are difficult to heal, and not everyone is ready to trade the past that separates us with the future that unites us. And second, agreements are not perfect. And if you don't meet the side effects of the agreement, they can be a source of misunderstanding and misinterpretation that can cause distress among our citizens, but also can be readily hijacked by different global actors for their means. And third, We have established this new strategic culture where a bright future takes precedence over the dark past, but we are aware of the latent trauma that in time of turbulences, irresponsible politicians, of course, can elevate them into a storm and with severe consequences. But these are only challenges, and our goal and our mission is, as I said at the beginning, to de-Balkanize the region in terms of removing the burden of this pejorative word, and I'm happy that we are doing steps in that direction. I just want to announce that last night we had the kickoff meeting of our new regional initiative, the B6 format of meeting of foreign ministers from the Western Balkans, an authentic initiative of the region with an aim to regularly meet ahead of important international forums, since we believe that if we are coordinated, if we speak with one voice on the areas that we have common interest, we will exert better, more influence over the processes that are important for us. And I will stop here. I would like once again to thank you for being here, to wish you a fruitful discussion, and please enjoy Ohrid, enjoy the food and hospitality of our citizens. Thank you very much. My own lady present tonight on the panel. And but also, why only politically in the moment in the old process is pressed by Ohrid? By the way, one of the initiators of the for dialogue. Зборуваме со еден од иницијаторите на Преспанскиот форум за диалог, господја Шекеринска. Кои се разликите и сличности? Thank you, Borjan. Yes, I noticed several faces that were with us, around us, and supporting us, both during the difficult days of Ohrid and Prespa negotiations. And I have to say that it's a privilege to see you in good times, because usually you were around us in very difficult times. I have to say that the two lakes and the two agreements that carry their names have the same mission in mind. And this was the creation of a functioning multi-ethnic democracy integrated in Europe and NATO, in the European Union and NATO. And although we are marking the 20th anniversary of the Ohrid Agreement, the 30th anniversary of our independence as a nation, and the third anniversary of Prespa Agreement,
we have to say that a lot of our accomplishments were in the foundations of the two agreements. And I think that the two agreements have lots of similarities. First, they were so difficult. They were so unpredictable. But they were in the same time lifesaver for our country. Can you imagine, you know, what this country looked back in 2001, when we have actually asked NATO to come and intervene in order to safeguard our stability and our unity? So can you imagine 20 years afterwards, we are a nation member of NATO, of the same alliance, because of Ohrid and because of Prespa. And to add on this, after 30 years of turbulent relationship with Greece, to have Greek airplanes air patrolling our skies, this is a major accomplishment. And I know that challenging times are ahead of us, but we need to appreciate progress to be able to recreate progress again. The second similarity between Ohrid and Prespa is that it was clearly an event that took us by surprise, and clearly no one expected a successful outcome. And this is why maybe it was easier for all the leaders to negotiate without the pressure of expectations, because the expectations were very low. It was a lonely road. Most of the people who were supporting Ohrid and Prespa were severely criticized within our public. The easy thing to do those days was to oppose the agreements, to say that they will not work, to create fear that the other side will not perform. I cannot recall the many discussions that we have had with our supporters saying, at the end of the day, the Greeks will not follow through. And I'm sure that Alexis and his team had the same. But it was a road less traveled, but I think that both Ohrid and Prespa show that the really important decisions are always taken by people who dare to take unpopular decisions. And this is probably the big lesson from both of them. There is one big difference, though, and I think several people have mentioned it. Ohrid agreement was severely international product. We have negotiated, we have contributed, there were lots of fights, but in essence the framework, the content was very much influenced by international factors. I think the big success of this region is that Prespa agreement is really a homemade, a region-made document, and it speaks volumes of the progress that the countries and the regions have made. Nicola reminded me of Greek methodology. I have to admit that I was really, really fascinated by Greek methodology most of my childhood years. And I remember, I was, of course, I always had my favorites, and one of them was definitely the goddess of Athena. And I remember that she was seen as someone who is brave and courageous and ready to fight, but stronger than the god of war, Ares, because she was always interested in trying to find a solution first, and then if that doesn't work, go to war. And I think this was the logic, this was the emotion and the rationale that led the leaders to first try and solve the problem that was stuck and that we got so used to having. Finally, let me say that Balkan disputes and our disputes have always resembled a bit the Rubik's Cube. You think you have it. You know, you will make the blue color, and then you will go to the orange, and then on the third color something will go wrong. We have always needed all things to be in unison. We always needed all the stars to be aligned in order for the agreement to work. We needed Greece, we needed North Macedonia, we needed internationals, both EU and the US, for the agreements to work. And this is why I do believe that we shouldn't underestimate the risks of continued implementation of Prespa, just as we couldn't underestimate the risks of implementing Ohrid. The signing is the beginning, and then the really difficult work starts. I do believe that the Prespa agreement implementation, which has been mentioned by many people, requires a European context.
I remember when we were at the end of the negotiations, NATO had its issues, and there were lots of doubts about the alliance and about the future. We took a leap of faith, and we believed that it will bring us to membership. And fortunately, it worked. And we can say that this is a success that united us. But I do believe that Prespa needs Europe as well. And I have heard many times in the last 2 years especially, it is not a question of if, it is only a question of when. But if I'm honest, I'll have to say that I've grown old listening to the same sentence because the process has been going too long. And in the word of Keynes, in the long run, we are all dead, right? So the time has come. We have taken our leap of faith, and for the first time we have delivered with a lot of leadership and a lot of enthusiasm and knowledge. And I do believe that Europe will seize its own success and will allow us to continue implementing both Ohrid and Prespa and lots of other demanding reforms by sending a powerful message to all the other countries in the region that working hard and making difficult, courageous and necessary decisions pays off. Thank you. Кои имаме со нас на видеолинк Лорд Робертсон, кој исто така вложи многу напори во успехот на Охрид и Преспа. Со оглед на вашето богато искуство во меѓународната политика, дали сметате дека изолацијата на Северна Македонија од европска интеграција може да ги замести? Can I thank you for the invitation? I'm really sorry that the deadly virus has prevented me from being with you in Ohrid this evening, but I hope at some point we'll be able to travel freely again, and I look forward to meeting up with so many friends in the region. Your question is an interesting one. I'm reminded, having listened to all the speeches so far, of one minister who I met coming out of a meeting, I think it was the Western European Union, and he said, George, he said, everything has been said, but not yet by everyone. And the British House of Lords equivalent of that is everything has been said, but not yet by me. So I'm going to try and avoid that trap and not go over so much of the ground that has been so well covered earlier in this evening's event. I don't think that the Ohrid Agreement and the Prespa Agreement are in any danger. Indeed, as the Minister of Defence has just said, these two agreements are quite remarkable signposts for the rest of Europe. Not just for the Western Balkans, for which I worry a lot these days, but it's a signpost of how courage and calculated intervention can make a difference to what appear to be unreconcilable problems. And one of the great victories, I think, for the people of North Macedonia is in these last couple of years, they have wiped the word firearm from every map in the world. Firearm no longer exists. It didn't exist inside North Macedonia, but it existed in so many documents and on so many maps. It's now gone, and that is one of the great victories of the Prespa agreement. And I'm so delighted that my friend Zoran Zaev and former Prime Minister Tsipras are on the stage this evening, because they showed unique political courage in taking on the forces of reaction and of nationalism in both countries in order
order to solve the name dispute that had eluded so many people for so long, and then opened the door for this country to move into the mainstream of Europe. That journey has not yet been completed because EU membership is there, but just slightly out of reach at the moment, but it will happen eventually, and the unification. As Mrs. Mogherini said, the unification of Europe, that point will achieve a very significant moment. I recall quite vividly the 13th of August 2001 in Auckland. It had interrupted my family holiday. I endangered my marriage very considerably by having to leave our holiday home in Italy and come across for the finalization of the agreement. And you're sometimes making history can actually be quite ordinary. And in fact, that day was a bit of an anticlimax, given the drama and the cliff-hanging negotiations that had taken place during that momentous year for what is now North Macedonia. Javier Solana and I had spent hours, days, weeks on telephones, in meetings, on planes, trying to stop a country from careering almost inevitably towards another Balkan. Very bloody civil war. So we had remarkable negotiations, multi-agency cooperation, eventually a military intervention, calculated military intervention, in order to achieve what was achieved at Ohrid on the 13th of August. But it was, again, another North Macedonian political leader who showed the way forward. Boris Tchaikovsky was not a comfortable president of his country. He represented a tiny religious minority. He was almost an accident in the post. And yet, he showed a courage and a spine that confronted the forces of reaction who tried to prevent the movement towards peace and reconciliation in the country. And I spent so much time with that man that my admiration grew all of the time. His enemies called him a traitor, said he was undermining the nature of the country, said he was selling out, and yet he still stood firm. And that firmness has led to today's North Macedonia and to its people being part of NATO and part of a growing prosperity for all of its people. And I, if I can, Mr. Moderator, just take a moment to sort of give some of the names of the people who were involved at that time in 2001. Javier Solana, Mircea Joana, Alan Leroy, who is on the platform this evening, Ambassador Eif, Ambassador Biegman, Ambassador Peter Feit, Mark Leahy, who came down on my instructions to Skopje to help the President, Michelle Sula in my private office, Mr. Ambassador Pardew, Ambassador Leotard, General White Spanner, who led the intervention force that disarmed the insurgency, General Ralston, who was SACUR at the time, and John Day, who was my chief of staff. And they interacted at that time, in that incredible year, with Boris Tchaikovsky, with Mrs. Ilinka Mitreva, the foreign minister at the time, with Defense Minister Bushkovsky, two very junior aides to the president at that time, one of them on the platform tonight, Nikola Dimitrov, and one of them, Stevo Kandorovsky, the president of his country today, Mr. Shaferi and Ali Ahmeti were also remarkable players, and what was a year that none of us will ever forget.
inventive, diplomacy, interagency, cooperation, decisive and early involvement all led up to the Ohrid Agreement and to the basis of a multi-ethnic democratic country as well. I don't want to take too much time. I know that you're suffering there from the heat, and sitting out listening to speeches is not a good way of cooling down the human body. But I want to stop with one, finish with one anecdote, because at the end of that process, after the Ohrid Agreement had been signed, after peace had been achieved again, I went to visit the village of Tiarchi in the Tedovo Valley, a mixed village, which had been driven apart by the conflict at that time. We arrived in a helicopter that day with television camera, you know, and I got out of the helicopter and was surrounded by children. We didn't know the difference between Neste, between NATO and the supermarket's initials. We were wearing Juventus jumpers, wearing Manchester United strips, you know, but caught at that moment in the drama of the helicopter landing and the television cameras. And in my final speech to the North Atlantic Council, I recalled that day because I made the point that had it not been for what NATO and the European Union and the USCD had done. If it had not been for all of these names that I listed there, people who had helped the country at that time, then these kids might not be alive. Would almost certainly we would still be refugees in other countries, and North Macedonia would have been torn apart in the way that so many other countries had been. And we felt proud around that NATO table that day that these children were celebrating football teams that they would probably never see in person, that were in peace and safety, were alive and not crippled, living in a mixed village, in a democratically united country. And that was the cause of courageous people, and the people of North Macedonia who themselves had given support to the president at that time, and had built a model from which a lot of the rest of the Western Balkans can take a very valuable lesson. I very much appreciate being invited to speak tonight. I regret that I'm not with you and wish the country of North Macedonia and its people the very best of luck in the future. Народот на Северна Македонија се најдобро во иднината. Ви благодарам. Thank you very much, Lord Robertson, and thank you to mention late President Trajkovski. Лорд Робертсон, и ви благодарам што го спомнавте поранешниот председател Трајковски и кој што беше важен на политичката сцена и важен и за денешната политичка сцена во Северна Македонија. Мислам дека некој кој што е добар гостин денес, кој што е добар пријател на нашата земја, но исто така и некој кој што игра и играше важна улога на патот кон Преспа, тоа е господинот Хан. Господине комесар, како да го одржиме во живот влијанието на Европската Унија, доколку Европската Унија не може да ги испорача своите ветувања. Thank you very much and ви благодарам многу. Thank you for this friendly introduction. Ова пријателско представување, because it was the generosity of your president giving me a lift. Вашата љубезност и широка but not only a lift, he offered me also in order to be well prepared, a glass of whiskey, but as a real European, I put some water into it in order to be still crystal clear coming to you. First I would like to say I'm so happy to see so many veterans from the different agreements. If I may say, I would also include in all these agreements the prisoner agreement, because this was really homemade inside the country, and actually it was the precondition for having finally the good neighborly agreement and also Prespa and in the future even more. So I think this country is, so to say,
an example how quasi agreement by agreement you end up at heaven. It will still take some time, but in Europe, you know, we have one of these ancient saying, aspera et astra, which means at the bumpy road to heaven, and maybe this specific bumpy road has also some curves, yeah? So you not always know what is around the corner, there are always some surprises, but I think at the end of the day, we will remove all the stumbling blocks and rocks. But let me say a few words a little bit on the spirit of Prespa, because I think it's also so important for us, the Europeans. First, it's a fantastic example of how to settle a dispute. It was already said about all this leadership, but we should keep in mind also on a global scale. I'm not aware about many disputes which have been settled. And sometimes, don't be misunderstood and not see me as very cynical. Sometimes I have the feeling many conflicts which could be more or less easily resolved are not resolved because otherwise the actors would disappear and would not be, so to say, anymore at the international attention. Here there was a clear commitment to arrive, and I have to say, finally, of course it took many years, but finally it was rather fast achieved. Second, and this is very important also for the region, it was a very important signal that a fair compromise is possible. Why am I saying this? Here, in many, many negotiations in the region, I have experienced the feeling of black and white. Either you are the winner or you are the loser. There's nothing in between. But real life, and in particular, one of the essence of democracy is to have a fair deal, to have a fair compromise, which only knows winners. And this was exactly what was achieved here. And we should not underestimate the example also for the whole region. And this leads me to the next point, the relevance for the region. I used to say there is something like a healthy jealousy in the region. So if somebody is achieving something or successful, the others would like to join. And I have sensed after the Prespa agreement, there was a push, there was a new dynamic in the region. Unfortunately, and Europe is not unguilty on this, we have lost this momentum a little bit. But what you have lost, you can find again. And this is what we will try to do, and I hope once the pandemic is over, we can really focus on what is necessary, which is important for the future. Yeah, I can understand your disappointment, sometimes desperation, but believe me, as a European official, I have very often similar feelings, and I know we Europeans are not always easy, but one has to acknowledge we are also not easy to ourselves. So in that respect, there is a, let's say, a fair treatment to everybody. But nevertheless, we always try at the end to deliver. And I think there's also something on a very serious note. Sometimes it's so to say, not seen, but we always want to create something. We want to create something positive, we want to create something sustainable, and we want to create something which is an improvement for people, because particularly in the region, people deserve it. So we appear very often as a demandeur, different to other players in the region, which pretend to offer something, but very often after this offer, there is also a demand. And I don't want to speak that much about vaccination, and we also have not always been performed perfectly, to put it mildly. But we as Europeans have never stopped exporting vaccines.
Европската унија никогаш не престана да извезува вакцини. И ние сме од основачите на Ковакс. И ние испорачуваме вакцини не само за Северна Македонија и други земји. Не му даваме политички контекст на ова. Вие можете да не критикувате, а ние нема да престанеме да испорачуваме вакцини. И ова е клучна разлика меѓу нас и другите. И во таа насока, не би сакал да барам од вас да покажете трпение. Вие покажавте толку многу трпение до сега. Но би сакал да кажем дека причината зашто го прифатив сегашниот мандат е да го завршиме оно што го започнахме овде, но како и да е, во голема мера тоа беше и силна мотивација. И овде сум и како вистински и искрен пријател, и верувајте ми, тоа што го започнахме, ние ќе го завршиме. We don't know exactly the date, и не ја знаеме конкретно, не го знаеме конкретно датум, но не постои друга алтернатива. Има само европска перспектива, треба да работиме на неа. И всушност, сум длабоко уверен дека откако Северна Македонија ќе ги започне преговорите, again what you have been already in 1999 in 2005 best pupil in the class. You will very soon again the best pupil in the class in the region. Ќе станете најдобриот ученик во класот, ќе бидете најдобриот ученик во класот на овој регион. We need in order to achieve what Federica has said, the unification of Europe, which I always consider as the final cornerstone of what started 30 years ago with the fall of the Iron Curtain. And in that respect, за што беше започнато пред 30 години со падот на железната завеса. И во таа насока ми сакал повторно да ве уварам дека имате многу, многу пријатели во Европа, кои што би сакале веќе вчера да бидете членка на Европската Унија, требаше да убедуваме едни други, но мислам дека имаме време исто така и ќе имаме можност за тоа да зборуваме утре. Мислам дека повторно е дојдено времето за политичарите to arrive at the result is not something which can be arrived, can be achieved by experts. Experts can give advice, but decisions have been taken by politicians. You did it 3 years ago, and you will do it also in the near future. И ќе продолжите да го правите и во блиска иднина. Ви благодарам многу. Ви благодарам, почитуван комесар Хан. И последниот панелист денес е господинот Лероа. Господине Лероа, дали и вие, како и госпоѓа Шекиринска, би можеле да зборувате за разликите и сличностите меѓу Охридско-Трантовен договор и Преспанскиот договор? Ви благодарам за прашањето. И на тоа би сакал да им се благодарам на македонските власти што го организира овој форум, кој што е многу важен, за да се даде видливост на огромните постигнувања кои што Северна Македонија ги направи во последните 30 години, во последните 20 години, во каде иднината на земјата беше на залог и таа постигна многу во последните 20 години. Та не таа еден уникатен пример за други земји, не само во регионот, туку и во Европа, и многу е важно да се знае за успехот на оваа земја. Вие го спомнавте Охридскиот рамковен договор. Со задоволство можам да слушам попладнево на панелот на кој што учествува тоа што луѓето кажуваат дека јасно Охридскиот рамковен договор е трајна приказна на успех. Никој не се спротивува на тој договор, но Северна Македонија освен стабилност, тоа е огромен успех. Трајна стабилност постигна, и мислам дека беше спомнато и овде, дека во тоа време тоа беше неверојатно важно. И јас се чувствувам виновен дека немаше да можеме да спречиме трагедијата како оние кои се случуваа во Босни и Херцеговина, во Косово и во Хрватска, и сметав дека треба да бидеме многу поактивни за да спречиме уште една трагедија.
200 people were killed in this country due to the conflict compared to the thousands in other war in the region that was there. And that's why so many important leaders from EU, US and NATO came. And I was glad that Robertson mentioned many of them. And I would like, of course, to mention myself also, to insist on the role of President Trajkovski, late President Trajkovski. I spent hours and hours in his office, including here in the President's House here. I can testify how dedicated he was to ensure a stable country in peace. I want very much to praise him, pay tribute to his work. He mentioned, of course, Javier Sena, obviously very important on this, and very involved in this. So proud to work for him and with him. And just one name, which is a list of Lord Robertson, is Robert Badinter. Because Badinter is a former high-level French lawyer, very high-level minister. And he invented the rules, the rule of the double majority, a rule to protect the minorities. I think it's important to remind that, still to speak today, I think his name was also important. So, very glad to see this lasting self-exory for Ori. And I'd like maybe to, because I want to be short, because it's quite late already. Just two other points. Just on Prespa agreement, I think everything has been said, but I just want to say that when Commissioner Zaev was received by President Macron, on 10 June, I think you were there, President Macron was also, as everyone here, so congratulating the courage and leadership of you, Prime Minister Zaev, and former Prime Minister Tsipras on this issue. He was very outspoken about that, and he said it could be a model for resolving disputes in the region. I must say he repeated the same word to Prime Minister Kuti when he met him 1 week after, so that's very much, I think everyone has said it, I don't develop, but very clear. And the last point maybe I would like to make is also for President Macron and the road to the EU. As Commissioner Hahn just said, we feel here a bit some disappointment of the length of the process, but as Commissioner Hahn and as Robert Robertson and others, I remain myself very optimistic. When we see that North Macedonia has been able to achieve so many agreements, Ohrid, Treaty of Friendship with Bulgaria, Prespa agreement, there is one last step. And I must say, when I see even in the last European Council of Ministers 2 weeks ago, when you see 26 member states saying very clearly they want to open the negotiation, and when President Macron said that so clearly, the Prime Minister Zaev, France is keen to open the negotiation as soon as possible, and President Macron said also he will use his best efforts to ensure that there will be finding a solution with Bulgaria, probably along the line of the Portuguese presidency proposal, that when you see so many European leaders keen to ensure that this last step is overcome and that negotiation could start soon, I think we could remain optimistic, and I would like to request patience as Commissioner Hahn, but we request confidence to Europe. Трпение, како Union што повар комисарот the European Member States is serious. I can testify, I'm sure Prime Minister Zaev also, that President Macron is very serious to ensure that opening of negotiation shall start very soon. I don't have a clear date, but very soon, weeks and months, that's for sure. So, being confident, EU is serious, I'm sure, as again, Commissioner has said, the date the negotiation will be open. As a good friend of Macedonia, of North Macedonia, I know that the North Macedonia will go very quick, as you did in 2004 by candidating and getting the candidate status just 1 year after. As you said, North Macedonia has all the expertise and the competence and has shown so many competence that once negotiation will be open, I'm sure the path will go very quick. I stop here. Thank you very much again for your attention and for submitting. И за участието на овој панел. Ви благодарам, господин Леруа. Ова е крајот на овој панел и ви благодарам многу. И заклучоците ќе ви ги представиме. Ќе бидат представени од страна на господинот Кнут Флекенштајн утре на пленарната сесија. Се надевам, господин Кнут, ќе имате некои охрабрувачки пораки кои што ќе бидат содржани во заклучоците утре. И сега би сакал да го замолам премиерот Заев да ни открие зошто господинот Нимиц не можеше да присуства на овој состанок. Океј.
We start this year Prespa forum dialogue. Овогодишниот Преспански форум за диалог го почнуваме, а за да го одржиме духот на диалогот кој му е толку потребен на Балканот. Ова овогодишниот форум ќе го почнеме со една награда која се ќе биде традиционална награда за лица кои се посветени на изнаоѓање решенија за спречување конфликти, кои се посветени на изнаоѓање решенија на за проблемите. Личноста која што најмногу заслужи ова награда е амбасадорот Метју Нимец. Ова е награда која со голема благодарност моја предаваме на нашиот дедијател. Ви благодарам за 25 години посветена работа на Prime Minister, thank you very much. I'm sorry I can't reach my hand there to take this award and put it here on my desk. I'm so sorry because of COVID, only because of COVID. I'm not there with you. Let me just say a couple of words. I accept this award with some humility on behalf of the United Nations, which I served for 20 years of those 25 years. And Secretary General Guterres, who's given me so much support, but also on behalf of all the diplomats from Greece and North Macedonia and the European Union and the United States and the United Nations who helped on this project. And let me say today a word of tribute to Ambassador Dimas Vassalakis for leading Greek negotiator on this for many, many, many years. We died this week in Athens. He was a great и кој што почина во Атина беше голем пријател и голем дипломат, голем грчки дипломат. Реков, не можам да не сум со вас таму само заради ковидот, но ми навира спомени при една посета во Охрид во 95-та година кога се обидувавме да работиме на времената спогодба, јас и мој колега направивме работна соба во Охрид во една од вилите на вашата влада. И работејќи на времената спогодба, после неколку страници, работа на неколку страници, ќе се прошетав низ шумата и ќе стигнав до куќата на председателот. И таму ќе го сретнев председателот Григоров и ќе ми го земеше материјалот и ќе почнеше да пишува на него. И ако не знаеше добро англиски, па ќе ми го врати, потоа ќе се прошетав and work again. And that visit I had wrote many, many sections of the interim agreement, and I walked many, many miles in your very nice forest there. Finally, we reached an agreement with Gorov, but then, of course, we had to get an agreement with the Greeks, and that took a lot of time, too, finalized in New York in September 1995. Ни требаше согласност од грчката страна, конечно Папулјас, грчкиот председател Папулјас во 95-та година се согласи. Ви благодарам за оваа награда како посредник на Обединетите нации кој работеше на ова прашање 25 години. Тоа е најдолго посредување од едно лице за едно прашање. Би рекол дека ако објективно погледнеме што направив, ја само 19 години ги слушав двете страни. Но со почет, минатата година малку поработев. Треба да им се одаде признание на други луѓе, на комесарот Хан, на САД, во целиот тој процес беа од помош Атина, Скопје и многу други луѓе кои што учествуваа. Но најважно, leadership is important, right? За сите што седат таму горе. Лидерството е важно. Real people можеше да се оствари доколку луѓето не преземат одговорност за and have political courage. Ако не ја ризикуваат сопствената репутација. Robinson said, courage
is not very easy. It's easy to push. You know, kick, we say in America, kick the ball down the road, you know, kick it, kick the can down the road. It's hard to say I'm going to take responsibility and get this done. I think this press reform is a wonderful idea. The fact that you're going to want to give this award every year, Mr. Prime Minister, means that the area has to solve more problems, right? Because if you want to get this out frequently, you need to solve more problems. So I urge everyone in the region, we know the list of problems, let's get on to solving them. Thank you very much again, Mr. Prime Minister and members of your government. Господин премиер, и благодарам до цялата ваша влада. Thank you very much, Ambassador. И благодарам амбасадоре Мимиц, екселенции, дами и господа, истакнати гости. Ви благодарам за учеството на овој панел. Го заклучувам панелот.